Се слизне некој, бе, тука да се слизне. Када среће нема. Абе. Шо е, бе, шо е, бе? Шо е работа? Шо е, бе, старо? Слушам, К15 ви го укинале у 95-та, нема да има, а? Бре, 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 бре. Ту, јазик. Еве се серам, на младоста да ви се серам. А, бре, денешна омладина, бре. А, бре, денешна омладина, бре. Толкав бе, колку вие со мустракот сега што се кинисте, дали 20, дали 21 година, до сабајле се кажа дома на мајка и на татко, викам, ја ќе одам по леб, ја ева Германија фана нам горе. Але пати оде. За Германија напошли ја не учи више. А мижешка од тоа до Минхен ќе тргнем и... Деца! Ќе ја наврам топка чај, имам чај, се сам да знаете. Ај таму играли што играат. И отидов првиот пат кога бев во Германија, се заебав со многу малку пари, отидов до моја мајка. И не може да работа да најдем, бе. Три недели такса, вак, сите пари ги истроши. Си викам, татко, ти ја еба работаш, а еба. Врати се у конопи, штамбар, жито имаш, нешто работиш. Кога вака нето џамче, вака наместено на една самопослуга, закачено на бело лисче, нацртале авионче, на човече вака малечко до него, и напишано околу вака: „Ахтунг, ахтунг.“ Ама што може ова да биде? Тоа потварам тоа џамче, од друга страна на кавдаречка напишано, се бара, вика, шофер авион да тера. Викам, татко, емо мајка сега, судбината било тоа, авион, авион, нешто се работи. Да спечалиш година. И отиде у тоа фирмата, а таа фирмата готова да пропадне више, што готова. Викам, ќе ги извадам овие, ќе ги изведам на прв пат. А тоа беше 68 година. Многу битна година беше, овие Дубчек го надија, а Индира Ганди ги изведе Кинејс на прав пат. И отидов, се запосли и работев со авионот. Многу ме сакаа да, ама многу беа атрактивен ја. Ќе земам тоа авион, ќе го запалам, пш, нагоре. Гас ќе му набијам до даска, сите пускат одолу. До на границата со Полска, вака ќе земам, како оде границата, ја така му шарам со авионот, вие ваму на радарот ги заебаа, не може да ме фанат на радарот. И еден ден си викам, шо е бе, мајче, му влезам у Полска, му влегов у Полска и кога се зададоа 600 ние руските авиони, сите помине. Ја гас до даска напред, пичи ги начука у Германија, рп кочи се смести му, закочи и ба, мајк, сите и си браво долу. И ти викам, многу ме сака тие директор. Многу ме сака, мајк му, и после му викам, слушај, ја не можам да работам више. Еве сега ви изведов на прав пат, дајте ми еден хеликоптер, вака тука локал да си возам, да си шетам над Кинајок. И ми да директорот, и до сабајлина иде, рано, рано, и ме буде, ме згодиска вака, ја гуди си ја многу и ме разбуди, вика, де, вика, ако сакаш, Сацко, дојди, чекат патниците, вика, авионот, вика, нешто запале за Русија, што треба да оде да го завлече со хеликоптерот. Го зе, го завлеку и викам, те, тај, што знае, прави тоа, ми се смачи со таа работа. И еден ден шетам така. Не чачка нос, тоа гледаш, јадам на го. Шетам така со хеликоптер, ти гледам вака една пољана голема, тоа хамбургер, огромно пичко ме. И едни деца вака со машинката, коса тоа трава, таа коса. Викам, чекај вие деца, кој одам таму, наши деца, на печалба отидени, преку младинска задруга, трава таа коса. Викам, деца, тргнете да ви поможам тоа, ги тргна вака настрана, сите го рашири, тоа го заврт хеликоптер таа апко, кој рекол на два пати, фрррр, еднаш, фрррр, уште еднаш, цела трава, и сега го викат, мајстор, еј! Каде бе? Пу, да ти се серам, о младост, да ти се серам. Јазик, бре! Пу!